Цивил Медија. Каква иднина имаме, зелена или црна? Никаква. Измеѓу. Сива. Зошто? Па има позитивности, има и негативности, да некаде што може да се разгледат и да се анализираат од подлабока, мислам, скица. А во врска со екологијата? Со екологијата, сега е добро, но мислам може и подобро. Мислам може повеќе Go Green проекти да се создадат за да се имплементираат. Градот се грижи доволно за чистотата? Измеѓу. Се грижи доволно, не се грижи, мислам треба повеќе фокус да се стави, на пример, дефинитивно има повеќе зелени места тука отколку Скопје, мислам треба да се зачуваат, да се стават повеќе дрва, позелено да биде, мислам за нас е најдоброто на крај на денот. Зелена. Зошто? Па не знам, сѐ уште има младина, сѐ уште добро сега за сега. А што мислите за екологијата во градот? Во градот Штип, не сум од Штип, од Свети Николе сум. Па на завидно ниво е. Добро ниво е, сега за сега. Градот дали се грижи доволно за чистотата? Да, да, сѐ чисто. И Свети Николе исто чисто и Штип како град доволно се грижат за чистотата. Никаква. Никаква. Па зелена има, добро е, у реду е сѐ, океј. Црна не сум видел, не сум онадал, зеленило има. Па зелена. Зошто? Примеси на црна. Зошто? Каква иднина имаме, зелена или црна според вас? Зависи, според мене зелена. Зошто? Зошто? А, во врска со што прашувате? Во врска со екологијата. Со екологија? Па, треба малце да се појача свест на луѓето, да водиме сметка каде што оставаме, фрламе, затоа што тоа што го имаме, тоа е, нема друга природа, нели, немаме друга средина во која живееме, само таа. И тоа е. Градот дали се грижи доволно за тоа? Па мислам да, само ние како луѓе, како население не водиме сметка. Ние не го чуваме тоа што го имаме. Гледате клупи, ѓубре фрлено, така, тоа не е до градот, до чистачите, него до нас, граѓаните. Зелена. Цивил Медија.